Вечерва ќе зборуваме за две многу важни теми: младинските и образовните политики и нивната испреплетеност. Исто така го анализираме и јазот што постои помеѓу образованието и она што го бара пазарот на труд. Следете на. Студентите што дипломираат на некој од вкупно 134-те факултети во земјава не се во голема мера кадрите што ги бара пазарот на труд, односно фирмите. И овој јаз помеѓу понудата и побарувачката на работна сила постојано се зголемува. Сѐ уште најголем број студенти се запишуваат да студираат општествени науки, односно економија и право, а последните години по број на запишани студенти се доближи и одсекот информатички технологии. Извршниот директор на Институтот за економски истражувања и политики Finance Think, Благица Петрески, потсетува дека властите се обврзаа јакнењето на човечкиот капитал да биде една од најприоритетните реформи на среден рок. Овој институт лани направи дијагностика на пазарот на труд, односно што бараат компаниите од една страна и што нудат образовните институции на крајот од студиите, и ова се добиените резултати. Резултатите покажаа дека генерално имаме недостиг од работна сила. Меѓутоа, постојат разлики и од аспект на нивото на образование, и од аспект на занимањата кои што постојат, но исто така постојат и регионални разлики, затоа што состојбата во Скопскиот регион не може да се поистовети со состојбата во некои региони во внатрешноста на земјата. Од оние занимања кои што недостасуваат, во генерална мера недостасуваат занимањата за ниски вештини, како што се општи работници во различни сектори, возачи, ракувачи на машини и постројки, и тоа и за ниско образование и за средно образование. Во делот на средните вештини, тука веќе постојат разлики на ниво на регион. Ако, на пример, во Скопскиот регион, во поголем недостиг се занимања кои што се во услужните дејности, како што се, на пример, продавачи, занимања за лична нега и сродни занимања, во внатрешноста имаме региони каде што повеќе недостасуваат работници во текстилната, во преработка на текстилна индустрија и слично, и тоа е очекувано, зависно од тоа како ни се распоредени индустриите. Меѓутоа, и за овие средни вештини во голема мера имаме недостиг на работници. Во делот на високи вештини имаме пак одредени разлики. Има занимања кои што се движени од страната на побарувачката, каде што во последните години има поголема побарувачка за стручњаци во област на информациони технологии, различни нивоа на инженери, меѓутоа исто така имаме на оние занимања кои што се суфицитарни, каде што понудата е драстично поголема од побарувачката, се движени во голема мера и од страната на образовниот сектор. Такви, на пример, се занимањата во делот на стручњаци за правни, општествени науки, исто така стручњаци во образование, кои што пак ја отсликуваат образовната стратегија во последната декада и каде што ние имаме кадри кои масовно ги произведуваме со години наназад и во моментот имаме еден накумулиран вишок за овие занимања, што ние ургентно треба да започнеме да размислуваме да направиме промена, каде да ги насочуваме кадрите, меѓутоа потенцијално и да воспоставиме некакви квоти во одредени занимања кои ни се алармантни. Петрески потенцира дека јазот не постои само од аспект на занимањата и професиите што ги произведува образовниот систем, туку и соодветни вештини кои што им недостигаат на дипломираните студенти, а кои ги бара бизнис секторот. Дел од реформите кои што може да бидат преземени на краток рок е да работиме во делот на преквалификација на лицата кои што се без занимања, да работиме на спојување помеѓу дуалните програми кои што се помеѓу средните стручни училишта и бизнис секторот и секако на среден рок да започнеме да креираме курикулуми кои што ќе ја одразат побарувачката од аспект на вештини, меѓутоа исто така и од аспект на занимања на пазарот на труд. Една од клучните реформи за подобрување на состојбите во образованието е и соодветно вложување на народните пари, кои сега доминантно се трошат за плати на наставниот кадар, а оној мал дел за капитални инвестиции што преостанува, завршува за изградба на спортски сали. Секторот образование, заедно со секторот на здравство, се два клучни сектори, каде што никогаш не е доволно, особено за земја која што е во развој. И ние, доколку гледаме од аспект на бруто домашен производ, ние издвојуваме околу 4% од бруто домашен производ. Меѓутоа, доколку погледнеме од аспект на колку сектор образование учествува во вкупните расходи на буџетот, тие се 13%, околу 13%. и ако се споредиме со земјите од регионот, ние не котираме лошо. 8% е издвојувањето во Косово, 15% е во Србија, како највисока, и сме во некоја линија со издвојување на ниво на Европска Унија како процент од вкупни расходи. Меѓутоа, доколку погледнеме во апсолутен износ, кумулативното инвестирање во еден ученик од 6 до 15 години во нашата земја е трикратно помало во однос на она што е инвестиција на просекот на ЕУ, и тоа е некаков заклучок за целокупниот регион. Тоа нас ни упатува дека ние имаме фискални ограничувања. Ние како земја не сме доволно богати за да можеме во апсолутен износ да инвестираме значајно. Оттука се провлекуваат и другите исходи, на кој начин ние средствата ги трошиме, за што ги инвестираме. Веројатно, кога средствата не се доволни, најмногу се обрнува внимание на тоа да се покријат платите на наставниците како основен ресурс за испорака на образовните услуги и во голема мера тие средства кои што се инвестиција во образование се однесуваат на плати на наставниот кадар и на основните трошоци кои што се за покривање на режиски трошоци на училиштата, и оној дел кој што останува е многу мал и ние сме квалификувани како земји со подопременост во делот на дополнителни ресурси, како што се ресурси во лаборатории, ресурси во информациона технологија, нови напредни ресурси, пристап до учебници кои што би биле во електронска форма. Инаку, за тоа како може да се подобрат ефектите од трошењето народни пари во секторите здравство и образование, Петрески неодамна направи постдокторски труд токму на оваа тема за време на истражувачки престој во САД. Резултатите во делот на образование покажаа дека подобрите исходи во делот на управување со јавните финансии, мерени преку среднорочната буџетска рамка, ефикасноста и транспарентноста, може да влијаат врз техничката ефикасност на извршување на буџетот во образование, како и поголема инвестиција во приоритетни сектори како што се образованието и во здравството. Тоа пак од друга страна, на индиректен начин, подобрената техничка ефикасност на управувањето со јавните финансии, на индиректен начин ги подобрува услугите кои што се нудат во сектор образование. Услугите беа мерени преку услуга помал број на наставници по ученик, како и учество на стапка на учество во предшколско образование, кои што пак се покажаа дека се клучни за крајните исходи во ПИСА резултатите. Па така, подобрените услови во делот на поголема стапка на предшколско образование ги подобрува резултатите во делот на читање, а додека пак помал број на наставници по ученик ја намалува веројатноста за лоши резултати во делот на математика. Севкупно резултатите покажуваат дека ние можеме, освен преку зголемувањето на вкупните инвестиции во образованието, да делуваме и преку поефикасно менаџирање со јавните финансии, особено во овие два сектори. Добар ден, Петар, благодарам што сте дел од нашата емисија. Ќе зборуваме за две многу важни теми, а тоа се младинските политики, ситуацијата и состојбите со младите кај нас, но и образованието. Не знам која од која пострашни. Мислам, навистина проблемите се и таму и таму присутни. Некои анкети, некои истражувања покажуваат поразителни податоци за тоа колку се младите разочарани, колкумина од нив би се иселиле. Процентите се страшни. Не дека кај повозрасните нешто подобро стојат нештата, меѓутоа младите се нашата иднина. Како вие генерално ги оценувате младинските политики во земјава? Кога станува збор за младинските политики, ние може да кажеме дека во некои области, особено кога станува збор, на пример, за младинското учество, имаме супер политики. Тука би го напоменал Законот за младинско учество и младински политики. Кога станува збор во однос на репрезентативноста на младите, предвидени се формирање на локални младински совети, национален младински совет и слично. Меѓутоа, како и сѐ во оваа држава, секогаш проблемот е имплементацијата на тие закони. Еве, веќе трета година по ред од кога е донесен Законот за младинско учество и младински политики, ние сѐ уште на рака може да ги изброиме оние општини кои што имаат формирано локални младински совети. Дополнително кога Иако имаат обврска. Да, иако имаат обврска. Тоа е една од да би рекол, проблемите. Вториот проблем е тоа што, би рекол, властите, кога станува збор за младински политики, не го гледаат тоа воопшто како приоритет. И искрено, многу ми е жал за тоа, а особено ако се има предвид она ситуација која што напоменавте во однос на како младите гледаат на оваа држава и колку е висок процентот на млади луѓе кои што сакаат да се заменат од оваа држава. Меѓутоа, она дополнително ние што го гледаме е колку младите луѓе воопшто во оваа држава не се задоволни од своето место каде што се. И тука зборувам во смисла на тоа дека младиот човек никогаш, многу ретко бил консултиран некогаш за некој процес. Многу ретко локалниот политичар, дали е тоа од општината, советникот или пратеникот, ги праша младите луѓе што е тоа вие што го имате како проблем и што може ние тоа да го направиме. И секако тоа укажува на фактот дека нормално дека младите луѓе нема да бидат задоволни од своето место, ако гледаме дека тие што не претставуваат, тие што треба да се застапуваат за нашите интереси, не се баш најактивни во полето на младите. Да, ова застапеноста на младите навистина е важна тема и, како што рековте, таа дискрепанца помеѓу тоа што стои на хартија и тоа како е ситуацијата во реалноста. Како да се најде чаре од оваа состојба? Значи, баш неодамна, мислам дека и минатата емисија, гостинот кажа дека на една сосем друга тема, меѓутоа пораката за како да се сменат нештата беше таа, дека има два начини, едното е поголем граѓански ангажман, а другото е вистинска волја кај политичарите. Веројатно и тука помеѓу тие две. И јас би рекол истата комбинација, дека меѓутоа би рекол првичната и клучната е политичката волја од страна на владата, од страна на парламентот, од страна на сите општествени чинители, особено државните институции, дека навистина ги препознаваат проблемите на младите, дека имаат волја да ги решат. Се додека ние гледаме ветувања за млади единствено во предизборните кампањи или единствено кога има некаква силна реакција од страна на младите, младинскиот сектор и студентските организации, тогаш не може да очекуваме дека младите во оваа држава ќе бидат задоволни или пак дополнително граѓански активни. Е, сега во однос на вториот дел, кога станува збор за граѓанскиот активизам и општо граѓанскиот ангажман на младите луѓе. Да, затоа што политичката волја не зависи од нас. Да, тука да. Колку можеме да влијаеме. Колку политичарите ќе направат, толку. Да, да речеме дека еве не прават. Како да се поттикне граѓанскиот, односно младинскиот? Ние, според нашите примери, како организација која што веќе 20 години работиме на промовирање на граѓанскиот активизам и поттикнување на младите да бидат активни граѓани, она што може да го видиме дека најуспешниот рецепт, да кажам, за како да претвориме еден млад човек во граѓански активна индивидуа е успешни примери, да се покаже дека неговиот труд вистински се цени, дека неговиот труд менува нешто во општеството. Ние секако сме имале некои успешни иницијативи од страна на нашите млади во клубовите, дали е тоа иницијатива за, зборувам за наједноставна работа, менување на возниот ред да соодветствува со кога ѕвони ѕвончето во училиштето, за да биде поедноставно, до поставување на сигнализации за семафори и слично, па до се покрупни работи, меѓутоа како и да е, потребно е да бидат слушнати, дека младите да бидат слушнати од страна на самите институции. Ние секако нормално не може да очекуваме дека секој млад човек во држава ќе биде активен, дека ќе се интересира за политика, дека ќе се интересира за младинските права, општо за младинскиот стандард и слично. Меѓутоа, важно е да им дадеме простор и шанса на оние кои што сакаат да се активни, оние кои што сакаат да направат нешто, да им ја дадеме можноста и условите да можат да го направат тоа. Меѓутоа, за жал, тие услови, тие можности се помалку. Односно, повторно се враќаме на тоа дека гледаме дека на владата, без разлика од било која политичка партија, и на парламентот, дека младите се во фокус единствено кога има некоја тема што е навистина актуелна или скандалозна, би рекол, поврзана со младите, или пак кога станува збор за предизборија, па кога треба, нели, да се освојат што поголем број на гласачи. Така. Друга тема која што е многу исто така проблематична, а поврзана е со граѓанското и политичкото учество на младите, образованието. Тука навистина стоиме доста лошо по сите параметри. Како вие како млад човек, сега зборувам и лично, не само како организација, го гледате македонскиот образовен систем и можеби е преопшто, меѓутоа каде ги лоцирате клучните проблеми? Би рекол дека за мене како млад човек, вака кога ќе видам како тече образовниот процес, би рекол дека е навистина тажно и особено се нервирам искрено кога ќе гледам дека нашето образование, нашето образовен систем постојано тоне, односно дека ние постојано на сите анкети идеме само надолу и надолу, додека пак сите околу нас имаат некаков пробив и се качуваат погоре на анкетите, дали е тоа во однос на истражување, квалитет на образование и слично. Јас би рекол дека кога станува збор за нашиот образовен систем, според мене главната работа е што не постои воопшто шанса за креирање на критичко размислување или поттикнување на критичко размислување кај младите. Ние нашите млади ги учиме да памтат, прости информации, без да ги обработуваат, да, без да ги анализираат, без критички да пристапат кој, кога, зошто, како, мислам, тие зборчиња воопшто не се присутни во курикулумите. Да, само што и кога, кој датум, мислам, сега карикирам, меѓутоа тоа е идејата дека ние мора да се потрудиме младите луѓе во оваа држава да почнат да размислуваат, да си поставуваат прашање зошто е ова вака, кога, како се случило и слично. Сѐ додека ние имаме образовен систем кој што ги тера единствено младите да учат на, би рекол, и позастарени програми, програми кои што содржат често и содржини кои што се некој пат хомофобични, шовинистички и слично, не може да очекуваме дека ќе имаме граѓански активни млади луѓе, меѓутоа и дека ќе имаме млади луѓе кои што критички ќе ги преиспитуваат и одлуките на власта и одлуките на парламентот или било што. Зборувавме за вклученоста на младите во креирањето на политики. Тука имаме еден голем проблем што младите не се вклучени во креирањето на оние политики од кои што се директно засегнати, на пример образовните. Да. Зошто никој не ги консултира младите кога се прават тие програми или стратегии за развој на образованието? Во однос на консултациите, би рекол дека некогаш се консултирани младите, меѓутоа тоа најчесто се сведува на фактот дека имаме место на масата, меѓутоа тоа е само чисто за да се задоволи она tick the box што се кажува, демек, еве, викнавме млади луѓе, да, формата да се задоволи дека викнавме млади луѓе кои што демек учествуваат во овој процес и придонесуваат некако, меѓутоа сме увиделе дека многу често нашите придонеси или контрибуции во било кој процес, за било каква политика образовна, не секогаш се земаат предвид. И не знам, има некаква резигнираност во однос на, особено на образовните институции, да ги вклучат младите, а мислам дека од особена важност. Не зборувам специфично за некои образовни програми и слично, нели, секако тоа се остава на самите експерти кои што знаат како да го прават тоа, подредена методологија и слично. Меѓутоа, кога станува збор за некои работи кои што директно се однесуваат на младите, на пример, воншколски активности или активности во рамки на самото училиште, зборам и основно и средно, потребно е да го слушнеме гласот на младите, потребно е да знаеме што они сакаат и што може ние да направиме за да им се подобри образовниот процес. Друга забелешка што и многумина експерти ја кажуваат е недоследноста на политиките. Неодамна имаше истражување дека здравство и образование се меѓу министерствата каде што најчесто се менуваат министри, баш сектори каде што треба долгорочна стратегија. Како овој политички пазар врз овој сектор влијае врз квалитетот? Несомнено дека влијае многу, мислам, тоа се покажува и по статус квото во однос на самиот образовен систем, тоа Како што да тргнуваме, па ќе застанеме, па се враќаме назад. После тоа повторно пак почнуваме одново, да. Мислам, тоа што го напоменавте и вие во однос на кога станува збор за реформите во образованието, придобивките или резултатите не ги гледаме дентот кога ќе се изгласа законот, туку долгорочно. Тоа се, нели, долгорочни политики каде што се очекува резултатите да се покажат после 3 до 5, па некогаш и 10 години, нели, зависи од политиката. Меѓутоа, кај нас она што се случува дека со секоја смена на министер или министерка ние имаме индивидуа кои има различна визија за образованието и него продолжува тоа што го започнал неговиот претходник. И така постојано ние се вртиме во еден круг каде што има некаква идеја за реформа, некогаш има, некогаш ни воопшто нема. Меѓутоа, како и да е, се почнува и после за една или две години не стига ни да се имплементира на таа политика, ни пак ние да видиме кои би биле придобивките од таа политика. Меѓутоа, несомнено дека влијае честата смена на министри и недоследноста во спроведувањето на политиките. Најверојатно треба некој меѓупартиски консензус дека за ова прашање, за ова поле, заедно ќе работиме во следните 15. Можеби не е толку проблем што се менуваат министрите, толку колку што не ја продолжуваат работата на својот претходник. Како што кажам, мислам, постојано се менува, еден има различна визија и ќе каже: „Не, јас сметам дека ова е приоритет и јас сега ова ќе го работам.“ Што е, мислам, секако во ред, меѓутоа треба да има некаква конзистентност кога станува збор за овие политики. Баш има еден сега пример од пред ден-два, дека нема конзистентност или консензус и во рамките на самите владеачки партии. Споменавте дека и учебниците и програмите се честопати полни и со шовинизам, и со хомофобија и така натаму. И од владеачката партија претставници, еве завчера градоначалник еден нивен бил на трибина каде што се зборува против воведување на сексуално образование во училиштата. Како можеме да очекуваме меѓупартиски консензус кога самата владеачка партија не може да се согласи? Точно, точно, да, има недоследности, да, има недоследности во однос на тоа што е официјалниот став можеби на партијата, дали на власт или на опозиција, во однос на тоа што треба да содржи образованието, специфично во однос на оваа тема која што е за жал многу контраверзна помеѓу политичките партии, општо помеѓу општеството. Да, меѓутоа, ако се залагаме за прогресивни политики, за еден нов пристап во образованието, треба да разговараме, ако ништо друго. Да. Па мислам дека тоа е токму и проблемот, што имаме недостаток на комуникација и токму поради тој недостаток на комуникација се отвара еден простор каде што одредени актери го искористуваат тоа и произведуваат лажни информации, лажни вести и слично, што само штети на самиот процес. А мислам дека клучно е вистинска комуникација со факти, каде што убаво и темелно се објаснува всушност кои се придобивките, односно како што и сѐ во држава ни фали дебата соочена со аргументи за и против. Така. Освен оваа недоследност во креирањето на политики, имаме и силна партизација на образованието. Не е тајна дека изборот на кадар наставен честопати се врши во партиските канцеларии. Тоа е навистина проблем. Како и дали вие на некаков начин ги мапирате овие проблеми и се борите против оваа партизација? Па, ние веќе постоиме како организација 23 години и еден од клучните приоритети на самата организација, освен млади, е секако и образование, поради тоа што сметаме дека се едни две теми и области кои што се навистина тесно поврзани едни меѓу други. Постојано и во минатото, меѓутоа и сега апелираме кога станува збор за образованието и реформите во образованието, тоа да се прави на најсоодветен начин каде што може, да се имаат предвид мислењата на експертите, да се имаат мислење предвид на граѓанските организации и особено да се има предвид дека политиката, особено политичките партии, не треба да ги вмешуваат прстите во образовниот процес. За жал, трагично е тоа што ние сѐ уште зборуваме за тоа дека имаме професори или наставници или било што кои што своето место во одредено училиште го добиле благодарение на партиската книшка. Да, а не благодарение на нивните компетенции. И кога ние имаме наставници и професори кои што се на тоа место не благодарение на нивните компетенции, нивното знаење, нивното искуство, туку благодарение на партиската книшка, тогаш не може да очекуваме дека ќе имаме прогрес во образованието или пак дека нашиот образовен систем ќе продуцира млади со критичко размислување или млади општо со способност за анализа на било што во Да, значи имаме ни недоследност и неквалитетни програми. Да, мислам, едното со друго не оди, партизиран кадар и во една комбинација тие две, мислам дека се совршен рецепт за катастрофа. Мислам, не може да зборуваме дека сакаме или дека било кој се залага за квалитетно образование, за инвестиции во образование, за реформи во образование, ако она суштественото, односно наставникот, професорот, што е клучната алатка во како тоа се образоваат младите луѓе во државата, е несоодветна. Апсолутно. И се на крај повторно ќе се вратиме и така ќе го завршиме интервјуто на учеството на младите. Рековме дека политичката волја е важна, веројатно и реформата на самите политички партии перспективно ќе биде клучна кога ќе се освестат дека тоа мора да го направат. Како самите млади да се ангажираат во рамките на партиите да бидат погласни? Значи, тажно е кога гледаме млади луѓе од самите младински иницијативи на партиите и подмладоци, како што ги нарекуваат, кога слепо ги следат насоките од лидерствата без да бидат критични во своето учество. И имаме соработувано, јас лично и како организација имаме соработувано со голем број на политички подмладоци. Навистина може да видиме дека има навистина перспективни идни политичари во оваа држава, меѓутоа проблемот е што во рамки на партијата не се дозволува тие млади луѓе да искочат на виделина. Односно, често, за жал, постои она мантра кај што постои дека по дефолт си млад, ако си млад човек, тогаш по дефолт треба да работиш некои минорни работи, без воопшто да го искористиш својот интелектуален капацитет. А некогаш младите луѓе со одредено искуство, со одредено знаење, знаат многу може да придонесат од оние кои што се сениори, да кажам, во партијата. Така што првично нешто што треба да очекуваме самите партии да ги вклучуваат што повеќе младите луѓе. Дали е тоа на листа за советници, листа во парламент, во владата, исто така ние во владата, ако не се лажам, не сме имале некои навистина млади луѓе или луѓе кои што се млади, кои што навистина може да придонесат во одреден сектор. Имам чувство дека по дефолт кога се гледа дека еден човек е млад, дека одма се гледа можеби не е он најсоодветниот поради тоа што го нема доволното искуство, нема доволно знаење и слично. А тоа е нешто што навистина не согласно, поради тоа што еве видовме дека сме имале навистина повозрасни министри, повозрасни политичари, поискусни и слично, па не сме виделе, да кажам, некои навистина големи придобивки од нивното огромно искуство или пак сениоритет. Апсолутно. Благодарам многу за интервјуто и за пораките. Сигурно ќе се видиме повторно. Оваа тема ни е вечно актуелна нам. Благодарам на интервјуто. Одржлива конкурентност, економска сигурност, отворена стратегиска автономија и фер конкуренција се основните принципи на кои ќе се потпира рамката за долгорочна конкурентност на ЕУ по 2030 година, објави Европската комисија минатата недела. Во документот со долгорочни политики, конкурентност на ЕУ по 2030 година, Комисијата ги истакнува своето мислење и иницијативи по однос на прашањето за конкурентноста на Европската Унија. Воедно се истакнува и како Унијата може да ги надогради своите силни страни и да постигне значително повеќе, а не само да биде во чекор со конкурентите кога се работи за раст и иновации. Според Европската комисија, прогресивна, добро дефинирана и координирана рамка на ЕУ ќе поттикне просперитетни бизниси, способни да се натпреваруваат на глобалниот пазар, бизниси кои имаат атрактивни работни места и бизниси кои поставуваат глобални стандарди. За да се поттикне конкурентноста, Европската комисија предлага да се работи на девет заеднички зајакнувачки двигатели, како и активно да се работи на регулаторна рамка, која е посоодветна за конкурентност и раст. Од 2028 година, сите нови згради во ЕУ ќе треба да имаат нулта емисија, а ако е технички и економски изводливо, ќе треба да бидат опремени со соларна технологија. Ова се само дел од предлог мерките за зголемување на стапката на енергетска обнова, намалување на потрошувачката на енергија и емисија на стакленички гасови, кои ги усвои Европскиот парламент. Секоја од земјите членки на ЕУ ќе треба да утврди потребни мерки за постигнување на целите во националните планови за обнова, кои треба да содржат програми за поддршка за олеснување на пристапот до неповратни средства и финансирање. Земјите членки ќе мора да воспостават бесплатни информативни центри и трошковно неутрални програми за обнова. Финансиските мерки треба да обезбедат значителна поддршка за големи реновирања, особено на згради со најлоши перформанси, а за ранливите домаќинства таргетирани неповратни средства и субвенции. Предлог мерките кои ги усвои Европскиот парламент треба да помогнат во постигнување повисока стапка на реновирање на објектите, пониски сметки за енергија, борба со климатските промени, односно градежниот сектор на ЕУ да постигне климатска неутралност до 2050 година. Бројот на комерцијални летови, односно патнички, товарни и поштенски авионски летови во Европската Унија во 2022 година сѐ уште е под предпандемиските бројки, покажуваат последните податоци на Статистичкото биро на ЕУ, Евростат. Разгледано по земји членки на Европската Унија, Грција била единствената земја членка која имала регистрирано повеќе авионски летови во 2022 година отколку во 2019, но тоа било само 1% повеќе. Најблиску до целосно закрепнување била и Португалија, со само 4% помалку летови споредено со предпандемиската година, а најдалеку Словенија, со 41% помалку комерцијални авионски летови споредено со 2019 година. Во однос на аеродромите во ЕУ, во 2022, најголем дел од нив сѐ уште имале намалени бројки на комерцијални летови споредено со 2019 година. Аеродроми со најголем пад на бројот на комерцијални летови во 2022 година биле тие во Франкфурт, Минхен и Дизелдорф, сите во Германија. Естонскиот град Тарту, со цел да стане европски главен град на автономни возила, има отпочнато и спроведува низа пилот и развојни проекти. Од 2022 година, заедно со локалниот универзитет и еден центар за иновации, спроведува пилот проект за превоз по барање со користење на автономни возила. Користењето на автономни автобуси и автомобили во системот за превоз на патници најпрво условило потреба од доволно паметен систем за менаџирање со возила. Затоа се пристапило кон развој на софтвер за транспорт со автономни возила, со помош на кој граѓаните може да организираат превоз според своите потреби. Ова овозможило целиот јавен транспорт уште повеќе да се прилагоди на потребите на патниците. Следно со проектот мапирани биле 66 километри патишта во и надвор од градот, каде автономните возила може да се движат од која било точка А до точка Б, односно да нема фиксни рути. Сепак, за време на пилот проектот, возилата не биле целосно без возач, односно во нив се наоѓале безбедносен возач и оператор на компјутер, кои се грижеле за безбедноста при движењето на возилот. Целта била да се постигне автономно возење на 90% од дефинираното растојание и да се тестира комуникацијата на инфраструктурата и автономните возила. На патиштата биле поставени и дополнителни сензори за директна комуникација со автономните возила, а сѐ со цел побезбеден сообраќај и поголема безбедност за пешаците. Утврдената цел е надмината, односно постигнато е 93% автономно возење на дефинираното растојание за движење. Градот Тарту во иднина планира превозот по барање и автономните возила да бидат дел од јавниот транспортен систем на градот. Следната недела се гледаме повторно во истиот термин и на истата фреквенција. Останете со нас и со програмите на Македонската телевизија.